сега го повикувам господин Лазар Младенов, председател на Бугарскиот културен клуб Скопје, организација која што од година во година прерасна во една реална и вистинска сила, која со своите активности секојдневно докажува за својот бескомпромисен патриотизам, со што ги охрабрува срцата не само на бугарите во Македонија, но и пошироко. Го замолувам господин Младенов да се обрати на присутните. Драги браке и сестри, дами и господа, почитувани гости, со години наред традиционално сме на ова место да отдадеме почит на илјадниците жртви во името на светата идеја за слободата на ова парче земја. Зовот на крвта што ја натопи оваа земја ече по планините. Заветот треба да се исполни. Со години наназад настојувањето на БККС заедно да се поклониме пред нашите паметници од историјата, македонски или бугарски, кој како ги прифаќа, започнува да се осуществува. Започна во Софија, дај Боже да продолжи на Крушево. Со ова се исполнува една од нашите заложби од самиот почеток на обстојувањето на Бугарскиот културен клуб Скопје. Политиката и заложбата на клубот веќе има реални резултати. Односот на политиката меѓу Македонија и Бугарија видливо се менува. И ние сме горди на овој факт. Во името на тоа, ги повикуваме нашите браке по крв, кои се определуваат за етнички македонци, да ја прифатат подадената рака, затоа што тоа е единствената реална алтернатива за нашата Македонија. Ние ќе обстоиме ако сме обединети и сплотени. Разликите во читањето на историјата нека ги решат компетентните, односно историчарите, затоа што не може да има две истории. Таа една. За еден народ, една историја. Да ги отстранат тезите на Каравангелист или Новакович и да помислат каде не водат тие. Во делба, вражебност, конфликти. Во чии интерес и за која кауза? Темата е многу сериозна за да може да се остави на површна борба или неука анализа на социјалните мрежи. Таа треба да се обработува на највисоко ниво, трпеливо и концизно. Нашите браке по крв, кои се декларираат за етнички македонци, не треба да стравуваат дека ние се стремиме кон било какво прилепување на Македонија кон Бугарија. Не. Македонија е наша татковина, а ние ќе се залагаме за нејзиното обстојување до последно. Свесни дека големите сили и соседите не би дозволили такво нешто, нашиот идеал е Македонија спрема Бугарија, слично на Австрија и Германија. Друго нема. За нас единството ќе биде со влегувањето во Европската Унија, а гаранцијата за обстојувањето влегувањето во НАТО структурите. Приказните за тоа дека Русија може да е некаков гарант, ги видовме во случајот со Косово. Така што да не паѓаме на сладкоречието, ами да се го пазиме интересот на својот народ, исчистен од пропагандата на каравангелистичката и новаковичевата машинерија, кои многу успешно работеа, особено последните 26 години. Зошто делење и во чија полза, кога славиме исти историски личности, се поклонуваме пред Дамјан Груев и ние и условно кажено вие. Зошто да не го правиме заедно? Кој е проблемот кога славиме исти востанија и хероите од нив? Ако од почеткот, кога почнавме да се поклонуваме пред Мара Бунева, имаше силен отпор, истите овие луѓе сега паралелно со нас го прават пред двете плочи на кејот на Вардар. А зошто да не е тогаш една или на крајот да се возобнови споменикот и секој еден кој го почитува делото на Мара Бунева или организацијата, исчистено од идеолошките манипулации, да се поклони пред истиот. Конфликтноста и откажувањето на соработката на институциите од двете страни на Осогово
е во полза само на вистинските непријатели на Македонија, а не како го представуваат пропагандните машини на Атина и Белград, кои постојано и усилено работат на темата со децении. Драги мои, собрани сме по повод одбележувањето на почетокот на Илинденското востание. Сетете се или прочитате, ако не сте читале, колку од војводите и востаниците биле од Стара Бугарија. Пред некој ден ја одбележавме епската битка на ножот. Колку од загинатите таму биле од Стара Бугарија. Колку од војводите и четниците на организацијата биле од Стара Бугарија. За кој идеал, за чиј идеал, за која и чија кауза тие гинеле? Како се разбирале меѓу себе? На кој јазик зборувале меѓу себе? Зошто организацијата е една и за Македонија, и за Одринска Тракија? Зошто, зошто, зошто? Зошто логично не се мисли на ова, на овие прашања, ами откако се спомене само Б од Бугарија, некој инструирано започнува кампања? Родот наш по крв, од другата страна, треба добро да размисли на овие прашања, за да не ни се случува непријателите да се радуваат на нашите делби. Да не заборавиме, соединението ја прави силата. Бугарскиот културен клуб Скопје секогаш во текот на годините декларирал дека бугарите од Македонија се носители на државотворноста и пазители на суверенитетот и нејзината целост. Безброј пати сме го докажали. Нашите активности натераа многу млади луѓе од Македонија да ги отфрлат стравот и да почнат да гледаат на историјата така како што се случила. Праксата да се слави само левицата од организацијата веќе е минато. За жал, има доста манипулации и нереални фалсификувани толкувања на одредени моменти од нивниот живот и нивните дела, но тоа во новото време што настапува нема како да не се надмине. Македонија нема веќе да е истата како што беше. Таа треба да е современа и демократска земја со слободи по идеолошка и национална линија. Горд сум дека БККС допринесе за настапувањето на новото време во Македонија. Кога во мај месец 2015 година излеговме на со бугарското знаме и знамињата на клубот на протестот на Сдружената опозиција пред владата во Скопје, многумина не обвинија за овој чин. Некој од нив потоа го променија мислењето, дури и да влезат во новата игра, некои се уште мислат дека тоа било погрешно, но историјата е таа која ќе си го каже своето. Бугарскиот културен клуб сепак беше директен учесник и поборник за конечна демократизација на нашата Македонија. Како единствен предуслов за нејзиното обстојување. Токму поради тоа, продолжуваме со нашата активност за постигнување на оваа цел. Тврдо го поддржуваме брзото приобствување на Македонија во ЕУ и НАТО и отстранувањето на сите пречки на тој пат. На овој пат ќе бидеме крајно конструктивни кон секоја една влада што искрено работи за оваа кауза. Кауза која за нас како БККС е приоритет. Подготвени сме со целиот човечки интелектуален ресурс со кој располагаме како организација да помогнеме во таа насока. И покрај тоа што сме со десничарски политички видувања и речиси сите сме биле активни на времето во ВМРО-ДПМНЕ, тврдо го поддржуваме премиерот Зоран Заев во неговите намери да го подпише договорот за добрососедски односи со Република Бугарија. Подпишувањето на овој договор е долг кон нашите предци од славната организација ВМРО и нашата заедничка историја со Република Бугарија. Тој треба да отвори нова страница во односите меѓу двете земји, долго време обременувани од поранешниот режим и државата од која се отделивме. Како последица на подпишувањето на договорот, повеќе од известно е широкото отварање на вратите на ЕУ за Македонија. Тезите пак на противниците за подпишувањето на овој договор ги оценуваме како антиисториски и против интересите на Република Македонија. Сум сигурен дека оваа политика ќе биде жестоко отфрлена и критикувана од нашите поколенија.
Исусема на крајот. Не можам да не споделам со вас дека Бугарскиот културен клуб Скопје беше изложен на ужасна пресија со разни методи, милион интриги, придружени со милион действија за да се понижи и уништи првата организација формирана на бугарите од Македонија, која делуваше и делува реално со дела, а не само со приказни. Како доказ за ова се нашите информации дека едно од најголемите досија од материјалите од прислушувањето е она на БККС. Дека и до ден денес се прават досија од македонските служби за активни дејци на БККС. За кој идеал и за чија кауза беше направено и се прави тоа? Не знам, но мене силно ме насочува кон времето стамболиско. Драги браке и сестри, дами и господа, почитувани гости, и покрај се, БККС продолжува напред. Бугарщината се уште не е остварен идеал во Македонија. И додека не биде, ние нема да сопреме. Ке направиме напори овој идеал да дојде до секој граѓанин на Македонија, а дали ке биде прифатен, нека одлучи секој за себе. Преродбата е ново раѓање што дава целостна смисла на нашиот живот. Бугарскиот културен клуб го почитува и се поклонува пред него и пред идеалите и револуционерите од Илинденското востание. Поклон до земја. Ви благодариме што сте со нас и до нови средби. С нами Бог.